љубители на ракометот започна второто полувреме од надпреварот од машката суперлига. Плеоф за титула. Пелистер зови Макем. По првото полувреме егал 11-11. Прв напад за Пелистер во второто полувреме. Сега интервенција на судиите. Кркачев Сашо Колевски Јоко Скопје, делегат Кинкаров Петре од Верес, а за физичката маса за Писничар Огненов Игор, мирачно време Стефановски Вилип. Реагира се разбира заради озвучувањето, заради музиката, судиите. Исправно. Доколку има силна музика, нема да се слушне судискиот свиреш, разбирливо. Исправна реакција на судите. На пиотменска позиција ке Пелистер во почеток вториот дел Дарко Јанев. Според судите има чекори од Филип Чурдес. Полу контра на Зоми Макем, Мите Караиванов. Го смируваат нападот гостите од Струмица. Сега оние летечки хокејарски измени. Во одбрана Лазе Спировски и Мите Караиванов. Во напад Јовица Младеновски и Александар Ангеловски. Ангеловски Александар. Негов петти гол. Најефикасен во редовите на Зоми Макем. Прв гол во второто полувреме Зоми Макем води 11-12. Во неколку наврати има плюс 2 во првото полувреме. На брзина враќа Филип Чурдевски, негов прв гол. Добро и тој да проработи. 12-12. Спомена Пелистер последен пат водеше 5-4 12-та минута, а Зоми Макем имаше плюс 2, 5-7 18-та минута и 9-7 21-та минута. Многу значаја надпревар за ракометарите на Пелистер, играме со директниот конкурент за третото место. Продолжува надпревар. Ангеловски Александар. На повреда се жали Дарко Георгиевски, тука имаше елементи за пробивање. Според судите не. Работа за физиотерапевтот на Пелистер Владе Николовски. Љубители на кометот покрај малите екрани и ова снимка за вас реализира дежурната екипа на спортска редакција на телевизија Орбис. Во состав Славчо Стефановски коментатор, Никола Најдовски снимател, истата на екипа која понеделникот пред два дена за вас го снимаше и вечерно дерби на македонскиот ракомет, онај голем ракометен спектакл Пелистер Вардар. Во кој Пелистер му бружи повеќе од достоен отпор на шампионот на Македонија. Загуби достоинствено 24-28. Дарко Јанев. Сергеј Бесарап. Ево трет гол. Пелистер по подолго време води 13-12. Последен пат бевме во водство во 12-та минута, 5-4. Топка за голманот Крисен Кингуа. Имаше престап од Ревас Чантурија. Васко Димитровски, моменти на Пелистер. И гол за капитенот. Во важен момент. Прв, Пелистер роди на плюс 2, 14-12. Ова ја крива публиката на нозе. Нова е надпревар, коментарите на Пелистер имаат поддршка од својот 8 играч на играчката група Чкембари. Можете да ја слушнете. Овој натпревар спортска сала Младост, македонскиот ракомет храм, го седат околу 2000 љубители на ракометот. Солидна посета, прочем, дерби со директниот конкурент за трето место во плеоф за титула екипата на Зоми Макем. Спомена снимател овој натпревар Никола Најдовски, а во никој случај не заборави неговите одлични колеги. Најмладиот, најперспективен снимател Сашо Неделковски, контра на Пелистер. Можност да одиме на плюс 3. Не се разбра Васко Димитровски и Бојан Блажевски. Споменав, најмладиот, најперспективниот снимател на телевизија Орбит. Сашо Јанелковски, потоа Дејан Младенович, Пеце Николовски, Шола, Менде Велјановски, како и нашата професионална режија, Александар Куновски, Горан Ѓорески, Александар Василевски,
Елена Трајчевска, Билјана Вичевска. 14-12, Перистер има плюс 2. Прв пат на овој надпревар. Банана на ракометарите на Перистер. Задржан Александар Ангеловски. Перистер има напад за плюс 3. Само вака продолжат избраниците на Игор Николовски. Одличен почеток на второто полувреме. Сега се игра фластер високо на Филип Чурлевски, забележувате. Дарко Јанев. Фауриран удар од 9 метри. Крај Филип Чурлевски, Александар Босеовски, со така нашто граѓанин, син на тренерот на екипата на Зоми Макеми, со така нашто граѓанин, Петко Босеовски. Дарко Георгиевски, негов седми гол, прво, второто полувреме. Најефикасен на паркетот. Расположен на овој натпревар. Дарко Георгиевски, популарниот оса. Го игра сигурно и добриот натпревар од 10 на Перистер во оваа сезона. И тоа кога најмногу треба против Зоми Макем. Перистер има плюс 3, 15-12. Чантурија Ревас. Сега менува Петко Босеовски, кој на клубата на Зоби Макем заедно со Марија Андонов, на голот сега на место на Кирил Колев и Стојановски Александар. Трисан Кингуа, во вистински момент одбрана на Французинот, негова трета. Да се надаваме ка серијата на Перистер ќе продолжи. Артио Мирабријов, Бобан Блажевски. Георгиевски Дарко го смирува нападот. Перистер има плюс 3 напад. Тоа е прочеја на висока предност, која еден од овие два клуба имаше нова надпревар. Струмичани има плюс 2 во првото полувреме во неколку наврати. Константин Вешовски, прв гол, но многу значаен. Негов прв гол, 16-12. 37 минути реагира клубата на Зоми Макем, Петко Босеовски, разбилио бара тајм-аут. Вторно ме натрева. Серија на Перистер од 4-0, беше 12-12. Триесет и седма минута, 16-12. Се разбира, Перистерци силно сакаат да му се реваншират на Струмичани за најпораз во второто коло од плейофот за титула. Пред непол месец на 12 април Струмица загубија убедливо за Зоми Макем 30-21. И се разбира со победа на овој надпревар да стигнат до четврта победа и со 12 бодови да се изравнат со Зоми Макем, Вардар и Металург на врвот на табелата. Но мора да потенцираме Металург од петот играње на превари до сега, шампионот Вардар од 4 и сите 4 победи. Прочитан Златко Везенковски. Дарко Георгиевски. Зоран Шалески, последен играч со топката, Перистер останува во напад. Се разбира, сакаме да забележиме и првата победа во оваа сезона против незгодната екипа на Зоми Макем, од која ќе три пати загубивме. Два пати во лигашкиот дел и еднаш во плейофот за титула. Фауриран Вешовски Константин. Дарко Јанев. Според судите има контра фал од Дарко Јанев, пробивање. Тренчевски Александар. Буизуи четвртиот седмерец за Зоми Макем. До сега од три реализира два. Еден одбрани Менде Божиновски, кој повторно оди на голот. На местото на Крисан Кингуа.
Повторно дуел Златко Везенковски Менде Божиновски. Златко Везенковски. Негов четврт гол, трето линијата од 7 метри. 16-13, во ово време гол за гостите од Струмица. Се враќа на гол од Крисен Кингуа. Георгиевски Дарко, Чудевски Филип, Вешовски Константин. Од блокот во корнер, останува во напад Перистер. 16-13, води екипата на Перистер. Дарко Јанев, изнуди седмерет, втор за Перистер. Искусниот Деготинчанец, има 27 години, по 6 години, ова сезона направи камбек во Перистер. Седмерецот ќе го изведе младиот Стефан Дрогички, првиот успеа реализира против Колев, сега против Стојановски. Бие покрај голот. Останува 16-13. Го е натрудар си играо среда на 7 мај во 18.30 спортска сала Младост, а вие на два пати имате можност да оследите нашата програма како снимка. Премиерно, истата вечер во среда, околу 23 часот и како реприза, втора снимка, четврток, 8 мај, на плане од 12 часот. Грешат ракометарите на Зоми Макем. Дарко Георгиевски, Константин Вешовски, позиција за него. Брани Стојановски Александар, негова прва одбрана. Златко Везенковски, роден е Сенчанец. На два пати беше во Перистер, два пати во Винарска изба, од мината сезона во Зоми Макем. Младеновски Јовица, поранеше играч на пролетот Скопје. Од оваа сезона во Зоми Макем. Зоран Шалевски, во прочита, Крисан Гингуано, нема регистрирана одбрана, веќе според судите, има удар од 7 метри, петти за гостите од Струмица. До сега од 4 реализираа 3. Него менуваат изведувачот, повторен нијата од 7 метри, Златко Везенковски, работа за економот на Перистер, Милан Сотировски. Четириесет и прва минута. Ви игра во одбрана во екипата на Зоми Макем, нашиот сограѓанин, Кире Митревски. И тој е Александар Босеовски, Лазе Спировски, наши тројца сограѓани од оваа сезона во екипата на Зоми Макем, а на клубата исто така нашиот сограѓанин тренот Петко Босеовски. Солдана Крисан Кингуа, Златко Везенковски, 5 голови, од кои 4 од нијата од 7 метри. 5 голови има и Александар Ангеловски. Најефикасник е Зоми Макем, најефикасен на преварот, Дарко Георгиевски од Перистер, 7 голови. Она серија на Перистер од 4-0, сега серија на Зоми Макем од 2-0, беше 12-12, 16-12, 16-14. Филип Чудевски изнуди седмерец, трет за Перистер. Ќе го изведе Артио Миравлиов, за сега без постигнат гол молдавецот. Очи во очи со Стојановски Александар. Прецизен Артио Миравлиов, негов прв гол. 17-14, добре одржуваме солидната позитива од три голови.
се знаеш и пренат преоде кога ќе ова дека ќе биде една изедначена ракометна битка, ровска битка на паркетот. Струмичани се во секој случај цврста, силна екипа, незгоден противник. Крисен Кингуа, негова четврта одбрана. Пред два дена у понеделникот против Вардар маестрална партија 17 одбрани скоти и 20 мерци. Топка за Перистер, исправна одлука на судиите. Седумнаесет, четурнаесет. Топка за Омима Кем. Седумнаесет, четурнаесет. За Омима Кем, 40 метар помалку на паркетот. Исклучен е Митја Караиванов. Второ исклучување кај Зоми Макем, да имаше кај Перистер. Зоми Макем е комплетен. Седумнаесет, четиринаесет. Подигната раката на судиите. Крисен Кингуа, одбрана број 5 за него. Нема потреба Перистерци да брзат, имаат плюс 3 напад. Чудевски Филип, неодбранливо. Негов втор гол. 18-14, повторно Перистер ги има оние на високи плюс 4. По резултатски изравнетото прво полувреме, овие 15 минути од второто минуваат во знакот на домаќина. За овие 15 минути Перистер постигна 7 гости за само 3 голови. Мите Караиванов. Шалевски Зоран. Негов втор гол. Роден Кавадарчанец, играч од Винарска Визба. Веќе неколку сезони во Зоми Макем. Осумнаесет, петнаесет. Се игра фластер на Чудевски Филип, забележувате. Високо на него излегува Босеовски Александар. Вешовски бие од блокот во корнер. Остар прекршок во Дарко Георгиевски. Од корпонентниот Тренчевски Александар. Дарко Јанев, Константин Вешовски, подигната рака на судиите. Нависи на преостро од Митја Караиванов врз Дарко Георгиевски, се разбирливо ќе има 2 минути. Второно подруго исклучување за искусниот Богданчанец Митја Караиванов, екстренативец на нашата држава, треба внимавао, третото ќе значи црвен картон. Митја Караиванов, искусен коментар наступуваше за Вардар Медорук, беше во Перистер. Веќе неколку сезони во Зоми Макем. Жолт картон за техничкиот раководител на Зоми Макем, помошник на Петко Васеовски, Маријан Андонов заради приговор.
18-15, Перистер има играч повеќе на паркетот во последните 2 минути. Тоа се надеваме максимално ќе го искористи. Дарко Јанев. Изнуди седмерец. Рутински. Четврт седмерец за Перистер. Три реализира до сега 2. Се враќа на голот искусниот капитен на Струмичани Кирил Колев. Во првото полуреме имаше 7 одбрани. И на почеток во вториот дел. На линијата од 7 метри повторно молдавецот Артиом Јуравлиов. Втор пат прецизен. Негов втор гол, втор линијата од 7 метри. 19-15. Зомима Кемо напад со ракометар помалку. Се игра фластер на Златко Везенковски. Крај него е Бобан Блажевски. Јовица Младеновски. Чантурија Ревас. Александар Ангеловски. Гостите играат на долг напад, го трошат времето. Јовица Младеновски. Зомима Кем постигнува гол со играч помалку. Трет гол на Јовица Младеновски. По пет имат Ангеловски, Александар и Везенковски Златко. 19-16. Дарко Георгиевски, до сега 7 голови. Бобан Блажевски, створен вишок за него, го користи. Негов прв гол, но многу значаен. За одржување на плюс 4, 20-16. Зомима Кеме компретен, сините на паркетот израмнети. Во игра пивот менот, Павловски Игор. Златко Везенковски. Јовица Младеновски. Ревас Чантурија. Трисон Кингуа. Негова шеста одбрана. Сега се скандира името на миленикот на Витовската публика. Крис Кингуа. Чантурија Ревас. Сега успешен. Втор гол на грузијецот. 20-17. За ова шо демонстрират избраниците Игор Колоски во второто време заслужуваат највисока оценка. Само така да продолжат. 20-17. Дарко Георгиевски. Од место. Негов 8 гол. 21-17. Напад на Зомима Кем. Јовица Младеновски. Шалевски Зоран како бек, ударо 9 метри. Младеновски Јовица, Крисан Кингуа, негова седма одбрана. Кога најмногу треба во второто време, Крис ја спушти ролетната на својот гол. И затоа добива аплаузи на отворена сцена. Дете на Пари Сен-Жермен дојде во Перистер од Версај. Бранеше за Версај на меѓународниот сушки ракометен турнир. И беше забележан и ангажиран ракометниот клуб Перистер. Перистер има напад за нависок и плюс 5. Колев Кирил, негова осма одбрана. Чинам дека имаше прекршок, Константин Бешовски, според судите не. Легуваме последните 10 минути од овој надпревар. 21-17.
Zlatko Vezenkovski. Jovica Mladenovski. Zlatko Vezenkovski, njegov šesti gol, to od igra, četiri postigne od sedmerec. Najefikasnije kada se ima Kem, 21-18. Повторно иста слика, Босеовски, Александар, Фластер, крај Филип Чудески. Сега има Фластер и за Дарко Георгиевски. Крај него нашиот сограѓанин Лазе Спировски, кој во Зовима Кем се врати од Германија каде настапуваше. Инаку дете на Пелиса се разбира. Според судите има пробивање од Блажевски Боман. Зенковски изнуди на усред мере, чести за Зоми Макем. Шести сед мере за Зоми Макем. Везенковски од преклоните 5 реализира 4. Еден одбрани Менде Божиновски. На голото станува Крисан Кингуа. Прецизен Златко Везенковски. Негов седми гол, петти од линијата од 7 метри, два постигна од игра. 21-19, мини-серија за Зомима Кем 2-0. Беше 21-17. И реагира клубата на Перисе, тренот Игор Николовски, барата и Маут. Разбирливо. Инаку Зомима Кем и Прорец споменав се првите учесници на Final Four-от. Завршиот турнир на ракометниот куп на Македонија, кој ќе се одржи на 17 мај во Охрид. Преостанатите два патници ќе дознаеме по одигрувањето на преварите. Во Скопје, Металург Перистер. Во таа група Перистер го победи Прилеп, а Металург ќе го на Гостивар. И се уште не се одигрува преварите од првата група, каде организатор ракометниот куп Вардар со три екипи Вардар Охрид, победникот игра со Металург Јуниор. Зомима Кем беше поуспешен од Преспа и од Радовиш во својата трета група од осмина финалето на Купа. Продолжува над превар. Дарко Јанев, тука мора да има удар од 7 метри. Петти седмерец за Перистер, го изнуди Дарко Јанев. Повторно линијата од 7 метри, онај кој предходно два пати беше успешен, Артио Миравлиов. И трет пат едно по друго. Негов трет гол сите од седмерци. 22-19, одржување на плюс 3. Секој гол може да биде драгоцен. Во е надпревар со Зоми Макем. Комбинират Везенковски и Младеновски. Фаурина Златко Везенковски. Везенковски, на него изеде Дарко Јанев. Чантурија Ревас оди на влез. Негов трет гол. 22-20. Повторно со два фластери на Филип Чудевски и Дарко Јоргиевски. Тоа е стратегијата на Петко Василски и Маријан Андонов. Артио Миравлиов како бек. Негов четврт гол прв од игра. Многу значаен. Молдавецот Артио Миравлиов. Тор по ефикасност кај Перистер. Далеку најефикасен Георгиевски Дарко. 8 голови. 23-20. Во игра во одбрана конкурентиот српски националец Филич Милош. Кристон Кингуа, негова осма одбрана.
останува 23-20. Во игра Стефан Дрогришки. Прекрасен гол на Стефан Дрогришки. Негов трет. На брзина враќа Лазе Спировски. Прв гол на нашиот граѓанин. 24-21. Последни 5 минути од надпревар. Артиом Рявлиов, Стефан Дрогришки. Блажевски Бован. Стефан Дрогришки, долгано голено подруго за него, четвр купнал. Два многу значени голови на Маниска Надивеса Македонија, Стефан Дрогришки, идниот македонскиот ракомет, 25-21. Крисан Кингуа, одбрана број 9. Артио Миравлиов, оди на влез. Прекрасен гол, него петти. И Перистер има највисоки, плюс 5, 26-21. 57 минута, се чини веќе го кршиме отпорот на гостите од Струмица. Тајм-аут се разбира бара клубата на Зојмима Кемп, трените Петково Селски и Маријан Андонов. 26-21. Брилијанти неколку минути на избраниците на Игор Николовски, пред се за Стефан Дрогришки и Артио Миравлиов. Едно правило од ракометната федерација на Македонија, воведено од оваа сезона, во никој случај не ни оди во прилог, но што е тука е. Да ме информирам дека доминатата сезона, доколку во плейофот, две екипи од 10 кола од плейофот, има избор на бодови, решаваше меѓу себниот скор. Но сега со новото правило на ракометната федерација на Македонија, доколку две екипи имаат избор на бодови по 10 кола од плейофот, за конечниот исход ќе решава пласнот по лигашкиот дел. А тука Зојмима ќе во предност, меѓу тој беше прв, а ние трети. Но што е тука е. Перистер има највисоки плюс 5 и тоа во финишот. Одигната раката на судите. Има искупување на 2 минути. За капитенот Васко Димитровски. Трето кај Перистер. 26-21. На добар пат сме да му се реванширяме на Струмичани за поразот во второто коло кога во Струмица загубивме 30-21. Александар Ангеловски бие под прекршок. Зојмима Кемп има играч повеќе на паркетот. Младеновски Јовица. Младеновски бие под прекршок, удар од 9 метри. Останува 26-21. Времето работи за Перистер. 2,5 минути до крајот. А сега го прекинува надпреварот делегатот Петре Климкаров. Сигнализира кај судите жолт картон за тренерот на Перистер Игор Николовски. Две минути и 21 секунда до крајот. 26-21. Имаме солидна предност. Златко Везенковски. Негов осми гол се изравнува со Дарко Георгиевски. Но Георгиевски сите одигра, Везенковски 5 постигна 7 метри. 26-22. Последни 2 минути на превод. Перистер има плюс 4. Стефан Дрогришки. Владевски Бован. Стефан Дрогришки. Прекрасен гол на Стефан Дрогришки, негов петти.
Еден постигнал првото, четири во вториот дел, второто полувреме, многу значајни. Стефан Дрогнишки. 27-22. Пет Артио Миравиот, 8 Дарко Георгиевски. Александар Босевски, прв гол на нашиот младен граѓанин, кој настапува за овој кем. 27-23. Но има уште малку до крајот, а Пенсир има плюс 4. Минута 18 секунди. Дарко Георгиевски. Во игра Дарко Јанев. Стефан Дрогришки. Паулиран. На повреда се жален рокометарите на Зоми Макем. Започна последната минута. Одекнува на мивачката група Чкембари, зелено-бели, зелено-бели веќе. Започнаја славата ова победа против цврстата екипа на Зоми Макем, избогувана во второто подобреме, со многу подобра игра. А сега најубавата песна на светот на мивачката група Чкембари, Битола мој роден крај. Георгиевски Дарко, Стефан Дрогришки, негов шести гол, блескава партија во второто полувреме. Иди на македонскиот ракомет, често пати говори за овој млад ракометар, Стефан Дрогришки. Пет голови Артио Миравиов, 8 Георгиевски Дарко, но сите ракометари на Перистер, за она што демонстрират, заслужуваат на висока оценка. 28-23, седмерец број 7 за Зоми Макем, 14 секунди до краја. Златко Везенковски и Крисан Кингуа. За Везенковски може би утеха ќе биде, што ќе биде најефикасен на преворот. Во момент има 9 голови. 28-24. Рутинска завршница, крајна над преворот. Перистер Зоми Макем, конечни. 28-24. Повеќе од заслужена победа на кометарите на Перистер. Купно четврта во оваа сезона се изравнуваат по бројот на бодови во момент со Зоми Макем, Вардар и Металург, но Металург од пет одиграни надпревари 12 бодови, шампион Вардар 4 од 4, Зоми Макем 7 надпревари, 4 победи, 3 порази, 12 бодови, Перистер 6 надпревари, 4 победи, 2 порази, исто така 12 бодови. Прекрасна гледка, честитки за избраниците на Игор Николовски, игра одлично кога најмногу требаше во второто полувреме. По првото беше егал, 11-11, се радуваат на паркетот заедно со своите верни симпатизери. Перистер Зоми Макем, 28-24. Спортски поздрав за актерите. Следевме на вистина квалитетна ракометна представа, која заслужено му припада домаќинот, ракометниот клуб Перистер. Поздрав од дежурната екипа, која за вас се издираше оваа снимка. Пријатно, останете и натаму со нашата програма.